Паметна автобуска постојка и хакатон за подобрување на транспортните услуги на јавното сообраќајно предпријатие ќе бидат мета за креативните студенти и стартап компаниите кои што ќе се надпреваруваат за најдобро решение за скопскиот превоз со цел граѓаните да ги имаат сите корисни информации на дланка, да се намали метежот во јавниот превоз и да се подобри квалитетот на транспортните линии. Таа автобуска постојка треба да понуди услуги и можности за патниците на ЈСП да се чувствуваат подобро додека го чекаат автобусот, да имаат дополнителни информации, да имаат бесплатен интернет, да имаат разни сервиси кои ќе им помогнат целиот процес на локален транспорт да биде поубав, подостапен, поинтересен, поупотребуван од граѓаните на Скопје. Конкурсот е возможен за лица над 18 години или за стартап компании кои што до моментот на аплицирање постоеле 6 години и преземале иновациски активности. Истиот ке трае најдоцна до 15 октомври. За сите информации кои што им требаат во однос на тоа што треба да се достави или како да дадат подобри решенија, може да се обратат во контакт центарот на Фондот за иновации и технолошки развој или кај некој од партнерите, IT факултетите, Финки, машинскиот факултет. Така што или во ЈСП, Финки има лабораторија како што објасни деканот за суперкомпјутер кој што може да им даде специфични услуги на оние бизнеси, стартап бизнеси кои што развиваат иновативни решенија во оваа дејност, а секако тука е и на машинскиот факултет лабораторијата која што има ресурси и капацитет да прави брзи прототипи, да го забрза процесот на тестирање на прототипите, меѓутоа да имаат и решенијата еден современ дизајн. Линиите 5-ка, 15-ка, 22-ка, 19-ка и 57-ка, ако не се лажам. За подобар, поефикасен и побар спревоз пред се, како што кажа, од една страна ќе помогне на нашето предпријатие во однос на организација на самиот превоз, меѓутоа што она може би и побитно за сите е да добиеме подобар јавен градски превоз во Скопје. Интересот е голем за да бидат вклучени знаења од повеќе сфери. До сега се пријавени 5 тимови студенти од различни факултети, вели деканот. 45.000 денари, зимување или помош за развивање стартап компанија ќе бидат избор за најкреативните проекти, кои што ќе имаат можност да ги предложат најоптималните технички решенија што ќе се имплементираат во пракса. Понатаму решенијата ќе бидат применети и во други градови или за сродни дејности.